ЕУ го раздели политичкиот пакет Скопје Тирана и го отвори првото преговарачко поглавје со Албанија. Еди Рама изјави дека слави за Тирана, но жали за Скопје и порача на Бугарија дека стои зад секој негов искажан збор за неправдите кон Македонија. И додека Тирана со документ до Брисел побара за брзано пристапување во Европската Унија, Скопје во лер. Уставните измени ќе почекаат. Двете земји со многу оптимизам го стартуваа првиот чекор од европскиот пат, но 2 години подоцна Македонија остана со празна лажичка од колачот кој се пресече во Брисел. Гледате Европат. На официјалното отворање на преговорите на Албанија по кластери во Луксембург, Еди Рама прво му се заблагодари на Путин, затоа што поради него има забрзување на процесот на проширување, а потоа порача дека ЕУ многу често е неправедна, но за Албанија нема друга иднина освен европската и сите други алтернативи се само друг вид на ноќна мора. Сепак, додека Рама славеше за Тирана, изјави дека е засрамен за понижувањата кон Скопје. So when I talk about our humiliations, 3 times in a row being refused to start the accession talks, then I feel somehow embarrassed because I have to think of North Macedonia humiliation. You even changed name to be able to start this. Different views on who was the mother of our heroes and with whom she made love, and what was their biometric identity at that time, and to whom they were related when they were deciding to make love, are really very, very interesting topics for historians, but I don't think are part of whatever connects us to become part of the European Union. Пред стартот на преговорите со ЕУ, официјална Тирана преку документ од 160 страници побара забрзан пристап во Европската Унија и временска рамка членство до 2030. Сепак, се чини дека Брисел ја игнорираше молбата на Тирана, а во заедничкиот став ги постави временските одредници кои земјата мора да ги исполни. Како се оценува овој потек и што ќе значи за Албанија, но и за владата на Еди Рама? Yes, this is in fact a process which is quite common, that the country submits a negotiating position and also the negotiating framework that will in a way keep the negotiations process structured and will give it a sense of predictability as well. I think the request for an accelerated process has indeed come from Albania, but I think it has a broader resonance because it resonates also with and it corresponds to a very particular moment in time. What we have seen in the past couple of years, I would say particularly since 2022, is in fact an accelerated interaction, an enhanced interaction, level of interaction between the EU and the countries of the Western Balkans. Of course, we have the granting of the candidate status to Bosnia and Herzegovina. We have the interim benchmarks assessment report on chapter 23-24 for Montenegro in July this year. And we have the opening of negotiations for the first cluster with Albania. And I think it has to do, this request for acceleration, it has to do, of course, with the fact that since 2022, both Albania and North Macedonia opened the negotiations formally, and since then there hasn't been any step further. And I think with the opening of the first cluster of negotiations with Albania, this is indeed the first significant practical and technical step, which demonstrates the real meaningful political will on the part of the European Union to move ahead with the region. So I think that responds to the question of acceleration. And it has become even more, I would add, important that the Western Balkans is given a perspective of EU accession, but it also brought closer and brought on the fold, in a way, brought on board and made it part of a number of EU instruments, mechanisms, policy areas, particularly in the current geopolitical moment. And what I mean by that, I refer particularly to the war in Ukraine. So I think the acceleration is a necessity of the times.
Now, to respond to the question of intermediate benchmarks, we are talking about a new methodology of enlargement, and we are talking about a new approach to the accession process, which means that there is more emphasis, as you may know, on the chapters 23, 24, on the fundamentals, including here financial control, including public procurement, public administration, and so on, which are chapters which are included in the first cluster of chapters, the fundamentals. And the fundamentals are open now, like in the case of Albania, but only closed at the very end when the process of negotiations with all chapters is over. And as you may also know, this methodology was adopted by the European Union in 2020 as a way to keep countries on the right track, to keep them accountable and to sustain the process of reforms, particularly those reforms which are related to the rule of law. And as we have seen in the past, of course, countries which have started negotiations might have advanced very fast and might have gone very far, but when it came to, in relation to the fundamental reforms in the judiciary, in the area of human rights, fundamental rights, of security, and so on, we have seen either sort of a stalling of reforms, or in the worst cases, even backsliding. So this methodology has been approached for that particular purpose for the new countries. And Albania is the first to open the negotiations now on this based on this new approach or new methodology. But as we have seen, this has become also very relevant to the other countries which have already opened negotiations, like in the case of Serbia and Montenegro. I previously mentioned the interim benchmark report, assessment report for chapters 23, 24 in the case of Montenegro, which was in fact the first country which in a way passed this test, overcame this hurdle, the so-called the IBAR criteria, or the report of the EU. And this is something that all countries will have to go through, including Albania. So I do not see here in a way any attempt of the EU to add new conditionality or to add new criteria. Then it's already prescribed, that is already foreseen with a new methodology. But one element which I may also add is that with a new methodology, the role and the space, the opportunity that member states have to impact the process is greater. So in terms of decision making, the member states have more of an opportunity, have more moments in which they can indeed intervene and they can be part of decision making than with the older methodology, with the previous methodology. And that was indeed part of the vision of the new approach, so that the member states can be given more a sense of ownership and can exert more political pressure and have a stronger political impact on this process. Во преговарачката позиција на Албанија со Европската Унија, документ од 27 страници, Брисел бара похрабри чекори од Тирана. Дали со ова Брисел испраќа сигнал дека нема да прифати измама и површна политика за продлабочување на реформите? I think this will be the case for all countries of the Western Balkans. As I said, Albania is the first to open negotiations with a new methodology. But we have seen that there is added pressure and conditionality, particularly with regard to the fundamentals and rule of law reforms, in relation to good governance, in relation to economic criteria, all these included in the fundamentals cluster of chapters. And I do not see that this is an added condition for Albania only. I think it will be the case for all countries. And so there are some other countries which have additional political conditionality, like in the case of Serbia, as we see in relation to Kosovo, also in relation to North Macedonia, and so on, which are very particular to the countries. And we have seen this added pressure and added conditionality also in relation to the growth plan, or growth and reform plan, because the word reform somehow tends to be omitted from this very important initiative and package, which is prepared by the EU to help the countries of the Western Balkans accelerate
integration, particularly in policy areas which are related to the single market, prepare them for membership, but always based and dependent upon or subject upon the fulfillment of additional specific conditionality and criteria, which are or fall again under the rule of law reforms and under or are part of the fundamentals cluster. Шефот на грчката дипломатија Јоргос Герапетритис за време на отворањето на преговорите на Албанија со ЕУ порача дека Грција има конструктивен став и покрај кризата во односите, но дека ќе го следи процесот. Ќе има ли уште една грчка блокада за време на преговорите на Албанија со Европската унија? I think, as I said, the member states have always more leverage and have the political space in a way to put pressure on the candidate countries till the very end. Now, Albania, as well as the other countries in the Balkans, indeed have insisted that we need to avoid this, what is called bilateralization of EU accession process, which basically means for the process of EU accession to be held or to be taken hostage by certain member states, EU member states. And we have seen that in the past as well with regard to North Macedonia, perhaps more explicitly and notably in the context of this question, but also with previously with other EU member states, Slovenia, Croatia being a case in point here. So I think we have seen that. I very much hope that Greece will keep its position and will sort of hold its end of this commitment that they will not block Albania for bilateral reasons or for reasons which are primarily of bilateral nature. Откако Тирана го претарка Скопје, премиерот Рама порача дека жали за неправдите кон Македонија, може ли да се очекува земјите повторно да се сретнат на патот кон Брисел? I very much hope so. I remember when I was in my previous position, I remember in fact with very strong emotions the moment in July 2022 when both countries opened the negotiations on the same day at the same place and right one after the other. I think in the case of North Macedonia, the hurdles or obstacles impeding the opening of the first cluster are primarily of political nature, are related to domestic politics, and they may impede the opening of the cluster for a longer time. It's not for me to comment on that, but I do hope that the EU will continue to show persistence and will continue to show to North Macedonia that it's a priority for the EU to have North Macedonia open this cluster as well. I must add that it's important to make the process predictable because indeed we opened both Albania and North Macedonia open negotiations, like I said, 2 years ago. And since then, it is only now that we see the first technical steps with Albania with the opening of the first cluster. The longer this process stalls, there is more high probability that the EU loses enthusiasm and loses the faith even among those who are very strong and staunch supporters of the EU, the strong Europeanists and the reformists in any of these countries. And indeed, it's a matter of its credibility among the Europeanists and among the wider public opinion in the region that it shows its transformative power in this part of Europe. And I think, again, looking at the transformational enlargement policy since 2022, because of the war in Ukraine, that we have a bigger package of candidate countries. For the EU, it's important to show its credibility and its power in the Western Balkans. And unless it can do so, it's more difficult for the EU to show its power elsewhere and its strategic power and its agency elsewhere. And here I refer to the countries of the Eastern Partnership. But in the end, I would like to emphasize that the opening of the first cluster, the fundamentals for Albania,
would not only keep the country on track and monitor the country more systematically about the implementation of the key reforms in the rule of law, in the good governance and economic criteria in the first in the chapters included in this cluster, but also give the very good and positive message, I think, for the region as a whole. And what I mean by that is that we have indeed seen in the past instances of leaders, instances of political actors and elites who have justified non-implementation of reforms with the fact that, look, I mean, the EU doesn't really want us in. The EU is not really serious about this process. But the moment that there is acceleration, the moment there is predictability and a very clear plan, a roadmap even, of the EU, which is given to the countries of the region, and the list of steps they need to take, as it is, to put it in very simple terms, then the EU takes away this alibi for those who do not really have the meaningful political will to comply and to fulfill indeed the EU-related reform agenda. Господине Николовски, најпрво ви благодарам за разговорот за Европат. Ви благодарам на поканата. Се раздели поточно Европската Унија го раздели пакетот Скопје Тирана. Албанија и официјално ги стартуваше преговорите по кластери, за Македонија пак остана условот за уставни измени, барем тоа се пораките од ЕУ. Што понатаму? Раздвојувањето помеѓу Македонија и Албанија беше страв дури пред првата меѓувладина конференција, но ете сега би рекол дека се помена некој уште еден прак на толеранција на Европската Унија, дека веќе сметале дека не може да биде Албанија или општо регионот заложник на нашите проблеми. Што понатаму, сега гледаме дека владата се обидува да направи некаква измена на преговарачката рамка, за која има многу мали можности да се случат. И моето мислење е дека ќе се обидуваме да купуваме време што е можно повеќе. Тука би го спомнал и планот за раст за Западен Балкан и реформската агенда, дека преку тоа би се обиделе да направиме некои реформи, да добиеме нови фондови од Европската Унија, но за жал не гледам некој јасен пат напред во однос на уставните измени и однос на отварање на поглавјата за нашата држава. Последните пораки беа по берлинскиот процес. Шефицата на германската дипломатија Бербук на пресконференција со министерот Муцунски порача дека не станува збор за неправда, туку дека тоа е принципот на едногласност во Европската Унија и додека се смени, за кое што кажа дека го поддржува, тоа е тоа. Дека исто така порача дека Македонија мора да ги спроведе уставните измени. Од друга страна, паралелно владата, македонската влада, се обидува да направи одредени промени. Меѓутоа, после овие вакви јасни пораки, можеме ли да очекуваме било каква поддршка од останатите земји членки за можеби да се изврши некаков притисок врз Бугарија или пак да се седне на маса и да се разговара? Ако порано имавме дури некои симпатии и поддршка од повеќе земји членки, мислам дека таа поддршка моментално ја губиме. Има повеќе причини за тоа. Тоа е еден класичното и наетење, што би го нарекол јас, против уставните измени. Меѓутоа и самото однесување во последните неколку месеци од нашата влада. Особено тука би ги наброил однесувањето кон Бугарија и навредливите изјави на вице-премиерот Николовски кон представниците на бугарската влада. Мислам дека тоа создава една многу негативна слика за нашата држава. И секако нашата влада смета на поддршката или на некое медиаторство на Виктор Орбан во оваа смисла. Мислам дека тоа е моментално најнеомилениот политичар во Европската Унија и не можеме да очекуваме дека со тоа ќе добиеме поголеми симпатии. Сепак Унгарија председава со Европската Унија до крајот на годината. Се очекува и Софија да формира влада, се разбира, после изборите кои се случуваат на крајот на месецов. Може ли сепак да се случи некакво посредништво, да се седне на маса, да се разговара воопшто? Дали Софија би имала слух
за вакви разговори со оглед на тоа дека оттаму континуирано пристигнуваат пораки дека тие ќе го почитуваат како што велат Европскиот договор? Значи, посредништво со станоци се можни и мислам дека се очекува еден таков состанок со посредништво на Орбан во Будимпешта во ноември. Разговори ќе има, меѓутоа мислам дека политичкиот консензус во Бугарија е прилично голем по ова прашање. Исто така тие не би влегувале, мислам дека во еден таков ризик, особено дури и после изборите, да ја менуваат преговарачката рамка. Едноставно сметам дека е невозможно тоа. Оваа недела во земјава ќе пристигне, подочно следнава недела ќе пристигне и шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајен. Што можеме да очекуваме од нејзината средба? Можеме да очекуваме повторување на истите аргументи дека се потребни уставни измени, меѓутоа мислам дека многу повеќе оваа посета ќе биде искористена за планот за раст и за реформската агенда. Кога Албанија ги отвори преговорите, имаше прилично јасна поддршка од премиерот Рама, кој што порача дека се радува за нив, жали за Македонија. Можеби ако се фокусираме на она честитка од Грција од министерот Гера Петритис со оглед на тоа дека Албанија беше токму блокирана и од Грција во однос на случајот со Фреди Белери, кој потоа нели стана и европратеник. Ако можам да цитирам дел од изјавата на министерот Гера Петритис, вели дека тие ќе следат ситуацијата во однос на малцинството во Албанија. Цитирам, Грција внимателно ќе го следи овој процес и ќе интервенира онаму каде што е потребна со желба дека и остатокот од Западен Балкан ќе го следи овој пат. Како можеме да како гледате на оваа изјава на Гера Петритис? Па тука, значи, за Албанија е јасна сликата и интересот на Грција која е тука, иако е да не ги блокираат тие поради ово билатерално прашање, тоа е прашање околу малцинствата. Меѓутоа, оваа изјава може да има значење и за нас, и за признавањето на бугарското малцинство овде и другите малцинства кои се планирани со уставните измени. Ако се сеќаваме, на почетокот на заклетвата на председателката Гордана Силјановска-Давкова, кога таа не го употреби зборот Северна во името, тука имаше и една мала координација помеѓу Бугарија и Грција. И мислам дека таква координација е возможна и во следниот период. Како размислуваат граѓаните на надворешно политички план, анализира Институтот за европска политика ЕПИ. Институтот за европска политика во текот на изминатите неколку години спроведуваше со поддршка од Универзитетот Стенфорд посебен метод на граѓански консултации кои што се нарекуваат дебатна анкета. Всушност тоа е формат кој што е конципиран од страна на Универзитетот Стенфорд и професорот Джеймс Фишкин, кој што во моментот се применува во некаде од повеќе од 100 држави во светот и кој цели да прикаже како би изгледало јавното мислење во одредена држава или во одреден формат, доколку граѓаните всушност се темелно запознаени со одредени теми. Ние во текот на изминатата година го спроведовме истражувањето на темите кои што се поврзани со усогласувањето со заедничката надворешна и безбедносна политика на ЕУ и членството во НАТО. Овие две теми беа особено значајни после руската агресија врз Украина во изминатите веќе 2,5 години, поради усогласувањето на Северна Македонија со санкциите, како и скоро сите држави од регионот. И нашата цел беше да утврдиме колку има познавање во јавноста за политиките на државата, кои што се однесуваат на овие две прашања, за тоа колку надворешната политика влијае врз нивниот секојдневен живот. За да го направиме тоа, направивме прва репрезентативна анкета во целокупната држава и од нив, од тој примерок, од стандарден примерок од некаде 1000 испитаници, 135 донесовме во Скопје 2 дена да дискутираат во почетокот на јули, преку формат кој што треба да ја представи на некој начин државата во мало. Иако не е секогаш идеален, меѓутоа тоа е најрепрезентативниот примерок кој што можевме да го добиеме, кој што го представуваше диверзитетот на државата. 2 дена тие дискутираа помеѓу себе во мали групи, поставуваа прашања на експертски панели и повторно ја пополнија истата анкета која што ја спроведовме 2 месеци претходно. Целта е да утврдиме
доколку дадете непристрасни материјали, информации на граѓаните, доколку дискутирате со нив, одговорите на нивните прашања кои што беа дадени од страна на професори, пратеници, носители на одлуки и така натаму, колку всушност таа сама дебата влијае врз нивното мислење. Нашите наоди укажуваат дека пред и после дебатата имавме зголемено познавање помеѓу граѓаните кои што учествуваа во однос на тоа како надворешната политика влијае на нивниот секојдневен живот. Имавме пораст од некаде 10% тука и тоа е многу важна информација бидејќи ни укажува дека всушност дискусијата за надворешно политичките теми не треба секогаш да се доживува како дискусија која што не е поврзана со секојдневието на граѓаните како висока политика, народски кажано. Најголемите промени во овие ставови на пред и после дебатата всушност ги веќе со години како што го спроведуваме овој инструмент, ги наоѓаме во однос на оние прашања кои што се однесуваат на знаењето. Како резултат на оваа дебата успеавме прилично да го промениме, односно да го напредиме познавањето за тоа кога државата станала членка на НАТО, бидејќи пред дебатата некаде околу 53% на граѓаните можеа да идентификуваат точно годината кога Северна Македонија станала членка на НАТО. После дебатата од оние кои што учествувале на дебатата имавме веќе над 80-85% дел од граѓаните кои што можеа да идентификуваат точно, што исто така ни укажува за потребата да се развијат комуникацијски стратегии и јасно и јавни дискусии за улогата на надворешната политика во секојдневието. Понатаму исто така имавме значителни промени во однос на тоа на познавањето на тоа кога државата го започнала скринингот процесот и така натаму. Тоа што е значајно е дека ставовите за поддршката, она што честопати говориме, поддршката за вредностите особено на интеграцијата меѓу тоа и НАТО, и пред и после дебатата се релативно високи. Имаме висока поддршка за вредностите и за самото членство во НАТО и интеграција во ЕУ, со веројатно некаде половина од граѓаните кои што имаат одредено прашалник во однос на тоа дали членството во НАТО ги влошува односите со останатите држави кои што не се членки на НАТО. И тоа исто и таа вредност остана некаде стабилна, што значи дека овие ставови на граѓаните се стабилни и веројатно тоа е и основата врз која што се креира обврската за носителите на одлуки да работат на овие два процеси многу повеќе веројатно од она што не е случај. Во големата приказна овие методи всушност на поврзување на мислењето на граѓаните со носителите на одлуки се начин на кој што многу држави и во Европската унија и во Соединетите американски држави се обидуваат да се борат со прашањето на она што се нарекува демократски дефицит. Како всушност да се добие поголем легитимитет на јавните политики. Ова е еден метод, секако не единствен. Меѓутоа, она што ние го утврдивме всушност и оние кои што се оние препораки кои што можеме да ги извлечеме од големото истражување е дека е потребна многу позасилена комуникација за тоа како надворешната политика, членството во овие меѓународни организации или пак нашето работење на членство во истите влијае на тоа на секојдневниот живот на граѓаните. Потребни се исто така политики да се сузбијат прашањето на дезинформациите, меѓутоа и многу поголем ангажман од страна на носителите, креатурите на политиките за поврзување со јавноста во различни формати. Тука, како некои наредни чекори кои што ние ги направивме, се презентација на овие резултати пред пратениците, кои што дел од нив одговараа на прашањата на граѓаните, меѓутоа беше значајно да им укажеме дека имаат потреба да се обратат према своите конституенти за сите овие прашања. Гледавте Европат. Останете со програмата на телевизија 24.